Ако дануците не се намалат, тогаш барем да не се зголемат. Се очекувањата на бизнис секторот од новата влада, изјави Антони Пешев, председаваш на Собранието на Стопанска комора. Има серија на работи кои очекуваме прво да не се променат. Во делот на даночната политика, ако не се олеснува даночната политика, бар да остане на нивото кое што е сегашно. Освен даноците, во бизнис заедницата има и некои состојби кои на неа сега и пречат. Поведувањето на некакви вештачки лимити во делот на работењето во недела, работењето од дома, флексибилното работно време и работи кои во делот на законот за работни односи не се предвидени, би требало да си додадат на своје место. Според Пешев, проблемот е што во Македонија сега се работи малку и неефикасно. То држава како Македонија која има потреба за висок економски раст не може да си дозволи луксус да работи многу малку, да работи неефикасно, да работната сила не е едуцирана. Значи за нас тајната е во враќањето на фокусот кон професионален, ефикасен вработен кој ќе генерира додадена вредност.